За прв пат експерти од повеќе европски држави во Македонија ќе дебатираат за егејските историја, јазик и култура. Станува збор за меѓународна научна конференција која заеднички ја организираат Институтот за национална историја, Институтот за македонски јазик и социолошко-политички науки и Републичкото здружение Тга за југ. На конференцијата се поканети историчари од цела Европа. Имаме најавено присуство, дури на наше големо пријатно изненадување, историчарите од Романија се понудија да ни бидат партнери на оваа конференција и заедно со нас да го промовираат овој настан. Ова е продолжение на низата активности кои се организирани по повод 70 години од завршувањето на граѓанската војна во Грција. Истата започна од Штип и ќе заврши овде, со 25-тата јубилејна Егејска вечер. Здружението Македонски Егеј Штип, во соработка со Републичкото здружение Тга за југ, ја организира 25-тата културно-забавна Егејска вечер, која ќе се одржи на 7.12.2019, сабота, во хотел Изгрев, Штип. Сите заедно да го прославиме јубилејот, како и 70-годишнината од завршувањето на граѓанската војна. И годинава прославата ќе биде посветена на фолклорното наследство од егејскиот дел. Нашиот мелос мора да се негува, нашите песни, нашите ора не смеат да се заборават. Оваа година, цела година, нашето мото е да не го заборавиме минатото, но да се стремиме кон подобра иднина. Носители на активностите по повод 70 години од крајот на граѓанската војна е Републичкото здружение Тга за југ, во кое членуваат 15-тина здруженија од државата, меѓу кои и штипското Македонски Егеј.